Сите заедно да се избориме за целите кои што ги поставивме уште со формирањето на независна Република Македонија. Ние го живееме сонот кој што го имаа нашите предци. И оние кои што создаваа Република Македонија 44-та година, и оние кои што ја создадоа независна Република Македонија 91-ва година, и денеска сме на прагот да го реализираме сонот и на таткото на нашата нација, на основоположникот на македонската држава Киро Глигоров. Секој ден се повеќе граѓани се приклучуваат на оваа коалиција за Европска Македонија, заради тоа што овде има извесност, има јасна представа и знаеме што треба да градиме и што треба да правиме во наредниот период. Ние, гледате, за една година успеавме да ги расчистиме сите тие веќе долгогодишни проблеми, од непријатели да направиме пријатели и поддржувачи, да ги отвориме вратите на Македонија на меѓународен план, да ја добиеме поддршката најважните светски и европски политички фигури дојдоа во Република Македонија овие денови за да ја дадат поддршката на граѓаните на Македонија, да ни кажат колку е важно да го искористиме овој историски момент и оваа шанса која што имаме. Денеска, токму на роденденот на Македонија, на денот на независноста, прв пат во 28 години доаѓа германски канцелар. Ми беше чест што бев дел од делегацијата на средбата со госпоѓата Ангела Меркел. Промовиравме концепт кој што значи Македонија едно општество за сите. Концепт кој што вклучува секој граѓанин на Република Македонија без разлика на етничка, национална и верска припадност. Се обединуваме кон универзални идеи. Ова е прашање за сите нас. Ова е прашање на сите прашања. И на овој референдум нема да гласаме за политички партии. На овој референдум треба да гласаме за Македонија. И тука е таа одговорност која што ја имаме сите ние. Да направиме се и да извојуваме најголемата и најисториската битка за Македонија на 30 септември оваа година. Да обезбедиме европски пат и иднина. Да обезбедиме развој на државата и да покажеме дека навистина веруваме во силни вредности. За победа, за успеси, за напредна Македонија. Да сте живи и здрави.